Граѓанските организации треба да бидат финансирани, но не и купени од државата. Вака генералниот секретар на владата Драги Рашковски одговори на барањата на организациите за зголемено државно финансирање. Сепак Рашковски вети поголемо финансирање на граѓанскиот сектор, а како што кажа, грешките од минатото нема да се повторат. Си треба да бидат финансирани од државата, односно од владата, но не треба да бидат со парите купени. И тоа е еден од најубавите примери како кога на некој му давате пари, а за да работи нешто, а да не го купите. Се надам дека негативните пракси од минатото нема да ги продолжиме во иднина, и тоа многу искрено се надевам, бидејќи сметам дека невладините организации треба да се најголемиот коректив на владата. Се надеваме дека ќе имаме многу успешна буџетска година која што ќе ни дозволи да тие средства едноставно се покачат. Македонија мора да го реформира системот за финансирање на граѓанските организации. Потребно е да се зголеми финансирањето од државата, но тоа да биде транспарентно и надпартиско, посочи Александар Кажаловски од МЦМС. Прво мора да се зголеми тоа финансирање и второ мора да биде модел транспарентен и надпартиски, така да речем, значи да биде колку што е можно повеќе ослободен од партиски влијани и од влијани на владата во дистрибуцијата на средствата. Значи прво е да се зголеми државното финансирање, ако можеше за земјоделието од 5 милиони во 2006 до 150 милиони да се зголеми, би требало тој фонд да стигне до 30 милиони евра за овие 4 години колку што е мандатот на оваа влада. Од граѓанскиот сектор велат оти се потребни отворени повици со јасни критериуми и независна комисија која ќе го оценува проектите, но и следење на употребата на парите и отчет за својата работа. Само на тој начин сметаат тие, граѓанскиот сектор би бил вистински коректив на власта.